Од 7 до 10% се заштедите на електрична енергија, откако Родовишката гимназија инсталираше фотоволтаични панели на кровот во рамки на проект на локалната акцијска група Плачковица за енергетска ефикасност на јавните институции. Благодарение на сончевата, ова средно училиште изминативе 2 месеци произведува повеќе отколку што троши електрична енергија, вели Миле Арсов, директор на Коста Сусинов, кој е убеден дека нема да има проблеми со високи сметки за струја. Имаме одредени заштеди на електрична енергија, дека дел од производниот систем го користиме за наша употреба, односно дека таа електрична енергија користиме во рамки на работењето на училиштето, а додека оној вишок кој што го произведуваат фотоволтаиците се продава, односно согласно оној правилник за обновливи извори, го продаваме на универзалниот снабдувач. Во проценти доаѓа некаде заштедата од 7 до 10%. Сите чинители треба да размислуваат за искористување на обновливите извори на енергија, посебно јавните институции, вели Столе Ѓоргиев од локалната акцијска група Плачковица. Оттаму смедат дека заштедите ќе бидат и поголеми и државата треба да помага и да ги стимулира јавните институции за инсталација на фотоволтаични панели. И мислам дека ваквите проекти се доста корисни и треба да се стимулираат што побрзо во сите поготово јавни институции. И самиот наш проект беше како пилот проект да демонстрираме дека на јавните институции може да се монтираат вакви уреди, односно фотоволтаични централи, каде што ќе произведат електрична енергија и ќе намалуваат потрошувачка на електрична енергија. Мислам дека трендот како што следи сега со кризата, енергетската криза, само оние објекти кои што ќе бидат децентрализирани, кои што ќе можат да произведат сопствена електрична енергија, мислам дека ќе нема да имаат проблеми. Освен на гимназијата во Радовиш, фотоволтаични системи преку проектот на локалната акцијска група Плачковица беа поставени на јавни институции во Конче, Карбинци и Штип.